допуштање во употреба на лабораторијата за техничко образование во основното Климент Охридски од Битола беше поводот за посетата на УСАИД таму. Лабораторијата е донација од проектот за основно образование на УСАИД од компонентата унапредување на работните вештини на учениците. За нашето училиште многу е битно и многу е значено ова, бидејќи се согласува со целта која што ние како училиште ја имаме, создавање на ученици кои што ќе бидат подготвени да се соочат со предизвиците на иднината и да одговорат на нејзините барања. Денеска се отвори првата од девете планирани лаборатории во Битола, останатите 8 ќе се отвараат во основни училишта низ земјава. Пилот проект кој што има за цел подобрување, односно зголемување на интересот на учениците за техничкото образование и пратење на она што се вика модерна технологија. Околу 8.000 долари ќе чинат 9 лаборатории. Најчесто се донира во делот на градежна изведба, техничка опрема и материјали за работа по предметот, нов мебел и опрема за роботиката како и контрола на процеси. Најсоодветно беше ова да се случи овде во Битола. Битола веќе покажа дека е пионер во техничкото образование. Со тоа што организираше двај летни кампови роботика со поддршка на нашиот проект. Основното Климент во овој проект е вклучен веќе трета година и денешната донација е само една од многуте на ПЕП проектот кој ќе трае уште две години.